Во студиото со вас, Маријан Ников. Добро утро, вести во 8. Запирање на плаќањето од ИПАР 3 програмата дошло од набарање на премиерот Мицкоски. Вели дека примерот со уапсениот директор не бил единствен и поради тоа суспендирањето ќе трае додека целосно не се истражат сите злоупотреби. Опозицијата пак бара оставка од министерот Трипуновски. Мораме да видиме докаде одат злоупотребите, затоа што првичните информации велат дека не е тоа само од сега, туку и наназад е правено. Така што свеќе истражиме. Свеќе истражиме и секој кој што мисли дека така ќе помине се лаже. Има да одговараат сите од прв до последен, кој сака нека. Одговорност мора да има, но веднаш ова треба да биде причина да се гарантираат транспарентниот процес во користењето на средствата и одговорноста и отчетноста, за да се оневозможи постфестум ние само да санкционираме, но повторно да има можности за злоупотреба. Колку корисници веќе имаат подпишано договори, имаат вложено своји средства? Што ќе преземе владата за да ги заштити овие луѓе, бидејќи е јасно дека заради корупцијата на луѓето на Трипуновски и Мицкоски, тие се веќе оштетени. За најавноста да и биде јасно, ваквите суспензии може да траат 2 до 3 години, а прашање е дали воопшто ИПАР програмата по ваков скандал ќе продолжи. Државниот обвинител го повика градоначалникот на Скопје, Орце Ѓоргиевски, да достави пријави за злоупотребите во скопските јавни предпријатија. Скопскиот градоначалник пак обелодени низа незаконски постапувања во комунална хигиена, но и во другите јавни предпријатија. Екс-градоначалничката на Скопје, Арсовска, пак го повика Ѓоргиевски на соочување. Државниот обвинител го охрабри градоначалникот на Скопје да ги пријави сите злоупотреби кои ги открил во јавните предпријатија. Коцевски го повика да поднесе кривична пријава и да достави докази по кои јавното обвинителство ќе отвори постапка. За вакви наводи, вели Коцевски, не се постапува по допрен глас, туку по конкретна пријава. Изјавите на градоначалникот дека јавното обвинителство треба по допрен глас, само ќе кажам дека тој како градоначалник, доколку има докази и надлежен, тоа може да го пријави на надлежните органи, а тоа е МВР, и да ја донесе тие документи евентуално што ги има во јавното обвинителство, и до сега јавното обвинителство така постапувало, што значи дека ќе постапува и натаму, и доколку навистина има злоупотреби, ние нема проблем со име на располагање. Ѓоргиевски пред јавноста откри дека за потребите на комуналната хигиена биле ангажирани возила за чистење и биле плаќани на физички лица во износ од 5 до 10.000 евра на име на интелектуални услуги. Скопскиот градоначалник ги прекина договорите на околу 500 лица во јавните предпријатија, за кои рече дека земале плата, но не доаѓале воопшто на работа, и објави дека над 300 милиони евра е вкупниот долг на јавните предпријатија во Скопје. По ова екс-градоначалничката на Скопје, Арсовска, се огласи на Фејсбук и го обвини градоначалникот за лажни тврдења. Побара од Ѓоргиевски со име и презиме да ги објави сите 500 вработени со податок кога не доаѓале на работа и го повика на јавна дебата да се соочат. Ајде, градоначалник, да ги објавиш сите фирми со долг по институција, со фактури и датуми од кога им се должи, за да знае народ дека лажеш. Исто и со име и презиме да ги објавиш сите 500 вработени и кој од кога не одел на работа, и таму да се види дека лажеш. 3 години за корка леп сите кои одеа на работа ти ги избрка да направиш место за своите партиски војници, вели Арсовска. Колку поблиску до правдата, толку повеќе Данила Арсовска ќе е бучна и нервозна, реагираат од ВМРО ДПМН. И посакуваме да се надмине себе си и да ги победи своите стравови и болки. Борбата со таквите демони не е лесна и посакуваме среќа. Исто како и со соочувањето со правдата за хаосот што го остави зад себе, кој е неодминлив процес. Видовме дека подобро и поинакво Скопје може да функционира. Сите надлежни институции мора да се посветат на цунамито кое го остави Данила Арсовска, стои во реакцијата од ВМРО ДПМН. Оваа тема предизвика лавина реакции веднаш постапувањето на функцијата на новиот градоначалник, кој од првиот ден најави брза ревизија на работењето на предпријатијата и реорганизација. Мирена Давидовска, Сител телевизија. Како ги коментираат двете најповикувани правосудни институции, Судскиот совет и Државното обвинителство, слабите оценки во извештајот на Европската комисија? Повеќе од Зоран Јаневски.
Застојот во правосудството забележан со извештајот на Европската комисија за првите луѓе на судскиот совет и јавното обвинителство е очекувана оценка од Брисел. Слабости делумно гледаат и во своите редови, но главниот проблем велат се финансиите. Председателот на судски Александар Камбовски смета дека освен довербата, сега и се поголемиот недостиг од судски службеници е предизвик за судството. Постои потреба од подобро образлагање на одлуките кои што ги донесуваме. Преку тоа се разбира да зголемиме и транспарентноста која што треба да имаме и спрема колегите суди, но секако и спрема граѓаните. Покрај недостигот на суди во судовите низ државава се соочуваме во моментов и со сериозен недостаток на останатиот стручен кадар кој што работи по судовите. Со извештајот на Европската комисија се согласува и државниот обвинител Коцевски. Критиките од власта кои ги забележал Брисел ги смета за политички изјави, но и тој најголем проблем гледа во финансирањето. За да има успех во борба против криминалот, треба да се создадат и услови. Работиме со јавно обвинителска служба од 1/3, што значи околу 360 вработени, а ни треба околу 1126. Од судскиот совет предупредуваат на внимателност кај политичарите кои го критикуваат судството. Велат дека во извештајот Европската унија тоа го смета за мешање во судската власт. Тие критики, иако јас стално кажувам, се добре дојдени, меѓутоа сепак треба да постои една доза на внимателност, бидејќи како што знаете не сме да има мешање помеѓу властите. Очигледно е тоа и нотирано во извештајот дека тоа се толкува како мешање во работата на судската власт. Освен политичките критики, Европската комисија наведува дека и ограничувањето на финансиите влијаат врз работата и независноста на правосудниот систем. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Судењето за пожарот во дискотеката Пулс почнува на 19 ноември. Процесот да не се одолговлекува ќе има и засилен број на јавни обвинители. На случајот ќе работат вкупно 15 обвинители во судницата во Идризово, каде ќе се води предметот. За полициските службеници се уште нема обвинение, зашто се уште се сослушуваат сведоци, но според државниот обвинител би требало да биде готово до почетокот на декември. За инспекторите од УЈП пак, кои комуницирале со синот на газата на Пулс, се уште се води предистрага. Судните ќе го застапуваат обвинението истите обвинители, што беа и до сега, меѓутоа морам да нагласам дека вчера имавме состанок, најверојатно уште неколку обвинители ќе ангажираме, имајќи предвид дека да не се отежна, односно да не се наруши постапката на другите обвинители што имаат други предмети. Во однос на истрагата за полициските службеници, така беше предвидено дека до крај на септември ќе се заврши, меѓутоа имаше објективни околности околу сослушување на одредени сведоци и сега тие сведоци се сослушуваат со тоа што најверојатно во почеток на наредниот месец ќе се донесе јавна обвинителска одлука. Коментарите на Вардар го претрпеа првиот пораз од почетокот на